Име си е име. Име си е име. А ти го знаеш ли моето име? Не мислам баш на моето име, нити што ја мислам за себе. Туку знаеш ли како ме викаат мене? Не знам. Тешко се разбира. Ама лесно се препознава. Тоа е нешто како несовршено или безвредно, нешто расипано, засмрдено, дефектно и неупотребливо. Тоа и не е име мое, ама е слично на името твое. Ти не знаеш како ме викаат мене, ама јас добро знам како те викаат тебе. Твоето име личи како на галеб, ама недораснато. Испросено и позајмено, личи на исконско, ама измачето. Е, наместо име, преводи разни. Наместо почит, зборови празни. Нема ни смисла, нема ни мисла, ниту пак правда некаде има. А има грст земја за усти празни. Има ископани очи со видици разни. Има, има, има. Има и јазик пресечен на пола, како и уши полни со смола. Незнаењето е благослов. Ама гледај, знаат, а неправди редат. Очи вистини им зборат, а мирно си седат. И никаде нема да води, и никој нема да најде. Како без мирис те следам и без очи те гледам. И ништо нема да се знае, ништо нема да го има. Ако си спијам јас без уво и без јазик, те слушам глуво. Еве гледаш, твоето име како да ми е презиме. Има и ритам, има и рима. Гледаш, и јас сум Македонче.